По 4 години портпаролот на новиот прволигаш БЕС Абдул Јунузи се повлекува од оваа позиција во клубот кој за прв пат ќе заигра во Првата македонска фудбалска лига. Јунузи преку соопштение информираше јавноста дека се повлекува од позицијата портпарол во клубот после 4 години, а се заблагодари до сите во клубот за успешната соработка. После четири фантастични успешни сезони се повлекувам од позицијата портпарол на фудбалски клуб БЕС Добри Дол. Му благодарам на генералниот спонзор, сите што беа дел од клубот, претставници, стручниот штаб, играчи, посебно моето семејство со селаните и навивачката група Волците, за дадената поддршка, а на клубот му посакувам да оствари што е можно поголем успех, секогаш ќе биде во моето срце, вели Јунузи. БЕС стана шампион во Втората лига и со тоа обезбеди прво учество во Првата македонска фудбалска лига за следната натпреварувачка сезона 2024-2025, во која екипа Добри Дол ќе има високи амбиции, односно да биде во горниот дел од табелата во Првата лига, но и да атакува на освојување на Купот на Македонија, преку кој ќе се бори да излезе во Европа.